Прашања на албански јазик одговори на македонски, нелогичности и нејасноти во прашањата поречиси сите предмети. Ова се дел од поплаките на учениците, родителите и наставниците од екстерното тестирање, кое веќе четврти ден се спроведува во основните и средните училишта. До средношколскиот пленум стигнале низа поплаки и примери од прашања кои учениците требало да ги одговорат. Сакаме да го прашаме министерот Абдулакија Мадеми. Уште еднаш, дали екстерното тестирање треба вака да изгледа како што сега изгледа и дали е ова она екстерно тестирање кое тој ни го ветуваше на нас средношколците и на целокупната јавност во Македонија. Она екстерно тестирање на кое нема да има нерегуларности и технички пропусти. И дали не му е барем малку срам поради некои негови и грешки на луѓе од министерството за да може и со тоа учениците бидат оштетени и деградирани. Од друга страна, Министерството за образование и Државниот испитен центар велат до нив нема приговори за екстерното. Како што наведуваат во соопштенијето, прашањата биле изведени согласно наставните планови и програми. Во контекст на написите во дел од медиумите посветени на прашањата кои се дел од процесот на екстерно тестирање на учениците, апелираме на понатамошна коректност во информирањето и елиминирање на сите обиди за нивно квалификување како нелогични и несоодветни за учениците на одредена возраст или пак во крајен случај додавање на политичка конотација на содржината. Екстерното тестирање ќе трае до 10 јуни, а со него се опфатени околу 20.000 ученици. Иако ова е една од најкритикуваните образовни реформи против кои беа организирани неколку протести, надлежните не одстапија од проектот со кој е предвидено оценките да влезат во свидетелствата и вкупниот успех.